Време и за последната тема во денешниот утренски брифинг, како што најавив на почетокот, ќе разговараме за оно што е во фокусот на глобалните медиуми, а тоа се изборите во Соединетите Американски држави. Со мене во студиото е историчарот Игор Ангелович. Добро утро, ви благодарам што дојдовте во студиото на утренски брифинг. Добро утро, ви благодарам за поканата. Се уште немаме резултати 2-3 дена, малку наликува на некои наши минати процеси оваа состојба што се случува сега во САД. Тесно е, какви се вашите очекувања? Па јас често помалку очекувам, за помалку да се разочарувам, но во овој случај мислам дека се поизвестна е победата на господинот Джозеф Бајден. И доколку е тоа така, може да очекуваме една сосема нова политика, нова инсталација на една нова доктрина од страна на демократите. Меѓутоа, ајде да почекаме малце, да се стрпиме околу тоа, да се официализира, па да донесеме некои нели далекосежни заклучоци. Оно што е сега во фокусот во САД, нели по завршувањето на оној гласачки ден, имаше и рано гласање, но и веќе 2-3 дена се бројат гласовите. Оно што сега е во фокусот се обвинувањата за изборни измами. Имено Трамп од Белата куќа порача дека во последното излегување порача дека е украден и го повика Врховниот суд да одлучи. Може ли да се очекува судска разрешница? Нова веќе се испратени адвокатите на терен. Каква е состојбата со изборните нерегуларности? Токму така. Овој новитет, може би, од гледна точка на Трамп и не е некој новитет. Сепак е тој еден шоумен кој целата своја кариера ја изгради врз тие фундаменти. Известно е да има судска разрешница, меѓутоа се сомневам дека ќе биде во полза на господинот Трамп. Јас не сум експерт по право, меѓутоа од она што следам и можам да видам е дека секоја федерална држава, односно секоја сојузна држава на САД има свој суд кој веќе во своите најави го најави, условно кажано, таа небулоза на господинот Трамп дека може би има некакви измами. Сепак ќе треба да се види дали ќе има воопшто судска разрешница. Најчесто гледам дека нападите од господинот Трамп и од републиканците се кон оние нели гласови кои одат по пошта. Тоа е еден мал преседан нели поради кризата со ковид, за кој лично сметам дека нема ништо спорно, бидејќи тоа е сепак беше најавено и во протоколот и прифатено од двете страни уште пред да започнат изборите, меѓутоа веројатно кога ги согледуваат резултатите и двете страни, и очигледно републиканците во моментов и не така, не им оди во прилог гласовите по пошта. Но да, условно кажано, можна е судска разрешница. Се надам нема да дојде до некои немири, но ќе видиме и во тој контекст што ќе се случува. Нели? Очекувано ли беше ваквото однесување на актуелниот председател со оглед на фактот дека однапред најави можни нерегуларности? Па прашувам во контекст на тоа дали е ова однапред испладали, изгледа како да е однапред испланиран исход. За оној што ја добро познава Трамповата политика или како што ја нарекуваат таа парадигма трампизмот, ова е сосема очекувано. И не само изборите, току целото владење на господинот Трамп, ако го согледаме низ една призма на висока политика, не се сведува на некаква алтернатива на постоечките политики или да одиме чекор нели понапред кон светскиот поредок, туку едноставно лута и се снаоѓа во она криза која веќе ја има во постоечкиот поредок. Така и во секој негов настап, во секој негово размислување се е предвидено, има сериозно добар PR тим. Не можам да кажам дека ова е типично за една републиканска партија, ова е новитет и кај републиканците, но овој човек де факто и де јуре ги освојува 50% од гласовите дури на овие избори во Соединетите Американски држави, така да и во ситуација да биде опозиционер, ќе биде и тоа како сериозен опозиционер. Републиканците нема да кренат туку така раце од господинот Доналд Трамп. Значи, ако се сведе оваа дискусија на тоа дека се што прави, секој негов исчекор, секој негов потек, не само во политиката, туку и приватниот живот, е сведен повеќе на оној шоу бизнес и PR агенда, отколку на некаква вистинска политика, тогаш ова е очекувано. И понатаму може се да очекуваме од овој господин. Протести има во Њујорк, вие ги споменавте немирите и ден пред изборите можевме да видиме на глобалните, односно на американските медиуми како се подготвува, дури и собствениците на локали става одредени барикади, веќе има и
апсења, но да не забравиме дека во изминатиот период Америка ја тресеа и друг вид протест, именно протестите за правата на афроамериканците во оваа држава. Дали сметате дека и ова е дополнителен фактор, освен она за кој што најмногу го обвинуваат, а тоа е корона кризата, односно несправувањето со корона кризата, дека ова се двете суштински работи кои не му одат во прилог на Трамп? Токму така, може би, јас тоа го кажувам како имплицитен фактор, меѓутоа е круцијален. Поделбата во американското општество е во невидени размери. Јас ги поминав најубавите години од мојот живот студирајки во Масачусетс и слободно можам да кажам дека тоа е едно сплотено општество, нормално со своите мани, меѓутоа ваквата ситуација е многу лоша слика и за сите останати држави и нации во светот. Сепак Америка е предводник на овој поредок и како таков ова е навистина лоша слика. Расните поделби се закрвавени, не се само расни, тука се и етнички, како сакате, антиимигрантски сентименти. Очекувано ли беше ова, особено еве откако зборувам по председателствувањето на господинот Обама? Нели требаше ова више да биде тема за во минатото, особено кога е американското општество во прашање? Токму така, оваа тема не припаѓа на 21-виот век и сметам дека темелите на тоа што значи да сте американец и поширока е некоја екстензија на дефиницијата идентитет американски, ги вклучува и овие, како се вика, и овие карактеристики. Така што дефинитивно една од поголемите причини за евентуалниот пат на господинот Трамп ќе бидат и тие расни поделби, оно убиство на Джордж Флойд и останатите американски афроамериканци. И не само тоа, него и не само расните нели основи, тој нели поставувањето на ѕидот долж физичките граници, сега како што вели Иан Бремер, веќе одат во вертикала тие ѕидови во смисла психолошка поделба помеѓу општеството. Овие денови гледаме дека тоа прераснува и во политичка, како се вика, поделба. Не е добра ситуацијата. Да се надеваме дека ќе оди на подобро, дека нема да има некои посериозни протести, а верувам во капацитетите на САД, без разлика какви протести и нимрик има, дека може да се справат со било кој сценарија. Дури ако Трамп инсистира на одредени судски разрешници? Трамп може да инсистира на судски разрешници. Ќе видиме каква подршка ќе добие од републиканците. Да, републиканците очигледно го добиваат сенатот, ќе бидат предводени од Мич Меконел, што на некој начин е духот на Трамп во републиканската партија, меѓутоа не сум убеден дека ќе добие силна поддршка од републиканците да доведе до некаква посериозна ситуација, па и во тие судски протести или во овие немири. Така што, ајде да бидеме малце оптимисти, да се надеваме на некоја поубава разрешница. Споменавме раното гласање, односно гласањето по пошта, па со оглед на анализите, веќе неколку денови сите сме фокусирани на CNN, Fox и останатите американски канали. Што се однесува до гласањето по пошта, практично веќе им беа избројани гласовите, веќе беше предпоставката дека оние гласови кои стигнале по пошта се гласови за демократите, односно за Бајден. Па, дали е тоа може би причината зошто Трамп однапред најави дека се можни нерегуларности? Дали е токму поради тоа броење на раните гласови, на раното гласање? Па, сигурно дека е една од клучните причини токму таа. Меѓутоа, доколку сметам доколку тие гласови одаа во полза на господинот Трамп, може би немаше да повикува на некоја судска разрешница. Не е важно дали сте гласале по пошта, дома, не знам, вака или онака. Значи, важно е за кого сте гласале и дека сето тоа било во рамките, нормално, во конвенционалните рамки на процедурите кои се спроведуваат. И тука не гледам ништо спорно. Гледав некои изјави од републиканската партија дека некои од тие гласови по пошта стигнале многу доцна. Сега не можам да навлагам многу во легислативите, меѓутоа дали стигнале порано или подоцна, важен е гласот. Значи, они бројат гласови, а не тајминг во кој се гласа, начин или слично. И не гледам тука, значи, доколку сте политички коректни, доколку сте пред се човек, а потоа и државник, дали ќе победите или ќе изгубите, треба да излезете и да го кажете тоа. Не да правите една балканизација, како што споменавте во најавата на целава ситуација, само за тоа што не ви оди во корист. Американските избори ги следи скоро целиот свет. Ова е важна, голема светска сила, токму и затоа интересот на сите. Но оно што е интересно е, како и секогаш, мислењето на светската јавност, па и на
опонентите на САД се поделени исто и за конкретниот случај. Еве, портпаролката на Руското министерство Марија Захариева излезе и со став на пресконференција и кажа дека имало на изборите очигледни пропусти. Од друга страна, пак мисијата на ОПСЕ која ги следи изборите, оцени дека изборите биле добро спроведени. Каква е глобалната игра што се однесува до американските избори на Русија и одговара да остане Трамп и ќе продолжи да го води тој курс на меѓународна, на глобална политика? Се добро е ова што ОПСЕ дава оценка и кај нас обично вели дека се добри, па на крај испаднува дека не се, но на страна од тоа. Тоа го наметнува прашањето дали се ОПСЕ релевантни во конкретниот случај. Треба да ги прашаме американците во овие моменти, но да, видете, мене искрено ми изненадува пасивноста на Русија, па и на руските официјални коментари во однос на изборите. Не би сакал да влезам во полемика што повеќе им одговара на русите, меѓутоа сигурно дека на Европската унија и на западните центри на моќ им одговара победата на Џозеф Бајден. Особено во делот на НАТО, значи ќе се очекува од евентуална победа на Џозеф Бајден за консолидација во редовите на НАТО, потребна е помош во ЕУ, ЕУ е во сериозна криза, особено нападната од популизмот во делови од Источна Европа пред се. Тука е Јапонија со новиот премиер, значи и многу други држави. Едноставно владењето на Трамп створи еден вакуум и доколку победи евентуално господинот Трамп, тој вакуум ќе се продлабочи, меѓутоа ќе биде пополнет со евентуални опасни политики од страна на помали актери. Јас би ги издвоил на кратко индискиот национализам предводен од господинот Моди, турскиот ревизионизам во Егејското море, во Нагорно Карабах, па и во Либија, тука е кинескиот експанзионизам во Жолтото море и така натаму. Значи, пасивноста на американската надворешна политика при евентуална победа на Трамп може да го доведе светот во една посериозна ситуација, која може би за нијан себе ќе кажам и одговора повеќе на руската политика за да се наметне како суперсила. Но како стојат стварите, веројатно господинот Бајден ќе издвојува победата. Тешко ќе биде да ги залечи раните пред се новија раздолби во обштеството, односно поделби, па дури и некаква консолидација во надворешната политика на Америка. Тој најави во неговата агенда дека ќе го свика членките на G20, дека ќе се посвети на НАТО, особено на климатскиот договор од Париз, тоа е навистина многу важен. Да, кој што излезе Трамп. Токму така, иранскиот нуклеарен договор од кој нели го запостави Трамп. Така што едно враќање на шините на демократските поставки, како што е демократијата и капитализмот, предон на оние постоечки поставки на Бретон-Вудскиот систем, ќе очекуваме од Бајден. Сенатот ќе го кочи, ќе биде исклучително тешко, може би не толку многу во надворешната политика. Јас пред да дојдам во студио, читав една кратка анализа од господинот Едвард Луз за Financial Times, каде што вели дека може би рационално евентуално новата администрација на Бајден да инкорпорира неколку републиканци во својот состав, за да може полесно да преиде преку Сенатот. Тоа би креирало некој раздор помеѓу демократите, меѓутоа позицијата е многу исклучително тешка на Бајден и доколку победи нема да се одвиваат така лесно работите. Сепак се работи, според моје лично убедување, за еден од најслабите демократски кандидати на Америка. Така што меѓутоа е умерен, па ќе видиме како ќе ги издействува своите доктрини. Велите најслабите кандидати, а од друга страна, американските медиуми постојано потенцираат во изминативе два дена дека е тоа историски успех и освоил најмногу гласови од сите досегашни демократски кандидати кои излегле. Дали ова, дали причината, дали незадоволството кон Трамп е причина за ова, бидејќи еве вие велите Бајден е најслабиот демократски кандидат? Да, и сега, ради волја на времето и просторот кој го имаме во емисијата, има повеќе аргументи за тоа. Меѓутоа, шоуто на Трамп и она идеолошка војна која експлицитно се води помеѓу двете партии, не само во Америка, туку и вон рамките на Америка, мислам дека го извади народот што се вика на улица, односно да гласа. И значи тоа што добил Бајден толку гласови, па и Трамп, реално мислам дека Трамп нови избори доби повеќе гласови од било кој републикански кандидат до сега, но истото може да се каже за Бајден кај демократите. Но таква е ситуацијата пред се кај демократите. Не мислам дека Бајден поради нели неговиот лик и дело ги добива овие гласови, сепак има еден позитивен товар, тоа е владењето на Барак Обама, сепак има една криза во владењето на Трамп, тешко се справува со
ковид кризата, општеството е максимално поделено. И ако може да видите оној демографски аспект на гласовите кои се црпат во Америка, сепак онаму каде што е концентрацијата на моќ, на пари, на знаење, големите градови, поред обалите, се гласа во полза на Бајден во исчекување дека оваа идеологија по која се подели општеството ќе сопреднаш за секогаш, бидејќи, како што напоменав, не е местото во 21-виот век, веројатно и никогаш. Да, судејќи по американските медиуми, константно го потенцираат ова што вие сега го велите, дека руралните средини гласаат за Трамп, а средините или градовите или државите во кои што има повеќе образовано население, на конкретни избори го дадоа својот глас за Бајден. Што ќе донесе, а доколку се смени председателот на САД, што ќе донесе тоа во однос на ковид кризата? Очекувате ли дека Бајден може да направи нешто за да ја нормализира оваа состојба, бидејќи во САД состојбата со заболените па и мртви е навистина алармантна? Токму дека тие информации кои ги имам, Бајден уште вчера бил присутен на еден помал самит, да речеме, во однос на ковид кризата. Нема да биде лесно. Повторно ќе кажам, бидејќи Сенатот, доколку го изгубат демократите, на све ќе биде кочница. Можна да се очекува некаков оној стимулс пакет, што го викаат, да се подпомогне на економијата, на кој ќе подклекне и Сенатот. Меѓутоа, во однос токму на ковид кризата, тоа ќе биде првиот сериозен предизвик со кој ќе мора да се справи господинот Бајден. Како ќе се справи, ќе видиме, но тој тоа го најави во својата кампања, дека прво нешто приоритет ќе се стави на справувањето со ковид кризата, која мора да кажеме дека господинот Трамп не само што ја подцени, туку и пропагираше тотално игнорирање на таа криза, дури ги демонтираше епидемиолозите. Сепак може и самите да видиме дека ова не е играчка и дека ќе треба посериозен залаг. Ситуацијата во Америка е меѓу полошите во светот. Има навистина многу починати и уште толку експонентно се зголемува бројот на заразени. Така што да, мора да се очекува тоа. Па здравје Боже, ако нели помине секако што треба, сметам дека следниот чекор му е веднаш да се посвети на надворешната политика и евентуално на поделбите во општеството, за кои уште вчера даде неколку изјави господинот Джозеф Бајден. И кога сме кај надворешната политика, споменавме што се ќе направи Бајден ако дојде на власт, ако ја преземе оваа функција. Кога во неколку интервју, кога споменав менување на курсот на политиката, ваши колеги ми рекоа враќање на курсот на политиката на САД. Па во конкретниот случај, што ќе значи тоа за нашата држава и за државите како нашата? Па, кои сме да, стратешки партнери? Токму така. Со сега секоја држава ги прати овие избори, гледа што очекува нели од евентуалните резултати. Да ви кажам искрено, позицијата на Македонија во однос на креирањето на американската надворешна политика е релативна. Значи, не може да очекуваме некои тектонски измени без разлика кој ќе победи. Во САД може да го смените лесно председателот, меѓутоа политиката да смените, особено надворешната, е многу тешко. Да, Трамп е меѓу ретките председатели, веројатно и во 20-тиот век немаше таков председател кој и прекосеше на континуитетот на американската надворешна политика. Во однос на Македонија не очекувам конкретно ништо. Трамп, доколку победи, речеме Трамп, ние веќе видовме што значи победата на Трамп во однос на Македонија. Доколку победи Бајден, исто така не очекувам некои големи промени. Сепак мислам дека моменталниот курс по кој е трасиран патот на оваа држава, повеќе има влијателност Европската Унија, особено во последно време, отколку било кој победник на овие избори. Така што, што и да се случува, не очекувам некакви тектонски промени во однос на Македонија. Преценија не сме некој фактор за кој некој евентуален председател на Америка би многу-многу би го трошил времето, но во некој поширок контекст, да, еве, видовме, нели, господинот Трамп проба да биде некаков си медиатор помеѓу Србија и Косово, за накрај најголем победник да излезе Израел и евентуално платформата 5G која ќе им се пласира на овие на Србија и на Косово. Така да ќе видиме како ќе биде курсот према нас, но јас не очекувам многу. И сосема за крај, имате ли чувство дека и нашето општество се однесува како да има избори овде, а не во Америка, кога се американските избори во прашање? Еве, мојот Facebook конкретно врие од коментари за и против Трамп, за и против Бајден. Очекувате да сме волку
преокупирани со американските избори? Па видете, јас моменталната ситуација кај нас во однос на изборите во САД не ја гледам толку оптимистички, сепак мислам дека тоа е еден знак дека ние, нели, заземаме страна и наоѓаме едно удобно место за нашите чувства во таа поделба на општеството, бидејќи ние сме практически исклучително поделени и некако си правиме оно што го викаат филтер бабл или со истомислениците се поистоветуваме. Така што да, убаво е да има некој ентузијазам кон тоа, меѓутоа и кај нас се гледа таа поделеност помеѓу луѓето. Навистина доаѓа до едно алармантно ниво и тие коментари на Фейсбук и сето тоа. И секој од нас, секој камп, да кажеме, кој навива за Трамп или за Бајден, има кој знае какви очекувања. Во пракса тоа не верувам дека ќе биде така, без разлика кој ќе биде победникот. Така што... И сосем за крај, бидејќи е многу, многу тесно, а веќе три дена се чекаат резултатите, кога очекувате да ги дознаеме конечните резултати? Веројатно резултатите да се дознаат денес, меѓутоа во некоје догледно време, односно според американското нели бројање, се очекуваат, мислам дека уште во 3-4 земји конечните држави, конечните резултати. Клучна за крај останува Пенсилванија, евентуална победа во Невада на Бајден, во тој случај нема да му е потребна Пенсилванија, но како што оди работава, гледам и во Джорџија дека е станува многу тесно. Нема уште многу гласови останато, можна е да очекуваме уште денес да биде прогласен победникот, без разлика дали ќе се избрат до крај денес гласовите, бидејќи доколку остои оствари пред се Бајден 270 електорални гласови, бидејќи тој води, тука ќе заврши приказната. Така што имаше некои најави дека уште денес може да го знаеме новиот председател на САД. Па ајде да видиме, ќе биде интересен викенд пред нас. Господин Ангелович, благодарам за ова гостување во утрински брифинг. Ке се видиме во некој од наредните изданија. Ви благодарам уште еднаш на поканата. Почитувани гледачи, тоа беше Ивор Ангелович, историчар. Говоревме во последната тема за изборите во Соединетите Американски држави. Како што слушнавте, веќе три дена се чека да се прогласи победник на ова важна светска сила.